Додека граѓаните мака мачеа за поевтини производи, дел од економските субјекти удрија на профит, не ја почитувале одлуката за замрзнати цени. Владата им подготви прекршочни, но и кривични пријави. Министерот за економија Крешник Бектеши рече дека издадени се прекршочни налози за Кванташки пазар, за увозници на овошје и зеленчук, како и за трговци на мало. Ке следат и кривични пријави за трговски субјекти за кои е утврдено затајување на плаќање на давачки кон државата. Има, значи, прекршочни пријави и за управителите на Кванташки, компанијата Анмарк МК Дојел. Има казни за увозници на овошје и зеленчук, како што се компаниите Савари, Астра Фреш, Атлантик, Фрукта Фрукта, Стрима, Нектар Фреш, Ема Стил, а секако дека и за компаниите кои се занимаваат со малопродажба, како што се Веро, Стокома, Кипер, Кам, Зендолино Комерц, Тинекс и Миса МКБ. И нема да останат акциите и контролите тука, но ќе продолжат да се направат секојдневно. Од вчерашната акција на Кванташки пазар биле одземени над 15 тони овошје и зеленчук. Директорот на ДП Игоран Трајковски изјави дека на Кванташки биле констатирани многу прекршоци, но и дека биле затекнати трговци кои не водат евиденција. Одземената стока е предадена на Агенцијата за управување со одземен имот. Изречена е глоба и за Кванташкиот пазар, но и за поголема дел на увозници и она што е затекнато во моментот. А тоа е и физички лица кои што имаат нерегистрирана дејност, а вршат трговија на мало. Кванташкиот пазар е регистриран за вршење на трговија на голем. И во иднина, ние као државен пазарен инспекторат, во рамките на сите наши закони, ќе постапуваме и ова е само почеток, и ќе вршиме контроли и во наредниот период и на Кванташкиот пазар, и на сите други локации, ни целата наша држава, и нема да дозволиме да ги прекршуваат закони. По однос на одлуката за замрзнати цени на основни прехамбени производи, Бектеши рече дека ќе продолжи во наредниот период. Од ДПИ информираат дека за трговците кои не воделе евиденција изречени се глоби во вредност од над 580 000 денари. На Кванташки биле затекнати физички лица кои вршеле нерегистрирана дејност трговија на мало, за што се издадени прекршочни платни налози во вредност од над 30 000 денари и им е издадена забрана за вршење дејност во рок 30 дена. Трговците кои не ја почитувале одлуката за 70% да обезбедат овошје и зеленчук се соочија со прекршочни платни налози од над 200 000 денари. Издаден е и прекршочен платен налог во вредност од 120 000 денари за Кванташки пазар и за одговорното лице на пазарот во вредност од 6 000 денари. Од ДП информираат дека сите инспектори кои констатирале прекршок кај економските субјекти ќе се појавуваат на судски рочишта и ќе ги застапуваат и ќе ги бранат законските одредби според кои ги изрекле прекршоците. Кривични пријави ќе заработат и компаниите, односно увозниците кои прикажувале лажни фактури и лажирале цени на увозни производи.